Добар ден и добре дојдовте на уште едно видео на YouTube каналот за учење германски јазик, Учете германски. Во ова видео ќе ви прикажеме неколку искази кои што би можеле да ви се најдат во вашето секојдневие, искази кои што ние ќе ги поделиме во неколку групи, како што се на пример поздравување и прв контакт, извинување за благодарување, честитање и останати некои други групи кои што ќе ги споменеме во ова видео. Останете со нас во текот на видеото, се надеваме дека ќе ви се допаднат и тие и дека ќе ви помогнеме во изучувањето на германскиот јазик. Да започнеме со поздравување и прв контакт. Најосновен поздрав во германски јазик е хало, или како што во македонски се кажува здраво. Тоа е неформален поздрав и не е соодветно да се користи при поздравување на шефот, на директорот на работно место или на некој постари господа. Значи поздравуваме некои наши пријатели, неформален поздрав, не за некои луѓе кои што би им персирале во разговор. За да ги поздравиме таквите личности, се користи Guten Morgen, Guten Tag или Guten Abend. Или на македонски добро утро, добар ден и добра вечер. Тоа се поздравите за повозрасни господа, за директорот или шефот на работно место и се формални поздрави. Исто така, во најосновните поздрави спаѓа и Wie geht's или Wie geht es Ihnen. Исто како и во претходните, и тука Wie geht's е неформален поздрав. Значи поздравуваме некој наш пријател или познаник или соработник, меѓутоа не и шеф, директор или некои постари луѓе или некои непознати кои што во разговор би им персирале. Нив би ги поздравиле со Wie geht es Ihnen или во македонски како сте вие. И на тоа би можело да се одговори со Es geht. Тоа се најосновните поздрави. Hallo, wie geht's? Или Guten Morgen, wie geht es Ihnen? Здраво, како си? Или добро утро, како сте вие? И на тоа повторно да кажеме, може да се одговори со Es geht. Добро е. Кога ја завршуваме средбата или разговорот со лицето, исто така постојат два вида на поздравување, формално и неформално поздравување. Во формалните може да ги кажеме Auf Wiedersehen или Auf Wiederhören, што во македонски би биле довидување или дослушање, и неформалниот поздрав Tschüss или Bis bald, што во македонски би кажале пријатно или се гледаме, буквално преведено се гледаме наскоро. Само bald значи наскоро. Значи Bis bald би можеле да кажеме, да го преведеме како се гледаме наскоро. При запознавање исто така може да употребуваме искази кои што би можеле тука да ги поделиме на формални и неформални искази. Во формалните, значи доколку сакаме некого да го прашаме за неговото име, може да прашаме на три начини, било кој од нив се употребува за да го дознаеме името на нашиот соговорник. Разликата е во тоа, повторно да кажам, формално и неформално обраќање. Во еден случај, доколку зборуваме со непозната личност, доколку зборуваме со некој повозрасен господин или господја, нели им персираме, им се обраќаме со вие, во тој случај би можеле да прашаме Wie heißen Sie, wer sind Sie или Wie ist Ihr Name? Како се викате вие, кои сте вие или како е вашето име. Тие сите три поздрави се поздрави со персирање, значи доколку некому се обраќаме со вие, и сите три се користат за да го дознаеме името од лицето со кое што разговараме. Неформалните поздрави, неформалните искази во овој случај би биле Wie heißt du, wer bist du или Wie ist dein Name? Како се викаш ти, кој си ти и како е твоето име. На било кое, доколку и вас ве прашаат, на било кое од овие прашања би можело да се одговори со Ich heiße, ich bin или Mein Name ist. Тука малце како лингвистичка забелешка може да се каже кај вториот случај со Ich bin. Ich bin би се превело со јас сум. Претежно во западните земји презимињата им се замени од некои занаети што ги работеле нивните прадедовци, да речеме. Например, Михаел Шумахер, сите го знаеме, Михаел Шумахер е Формула 1 возач. Неговото презиме значи Чевлар. Шумахер е Чевлар или кондураџија. Во овој случај, значи доколку го користиме со Ich bin, по јасно би било доколку при нашето представување кажеме Ich bin Herr или Frau
за да знае за соговорникот, нашиот соговорник да знае дека тоа е нашето име или презиме. Доколку се запознаваме со некој кој што се презива Шумахер, доколку тој само каже Ich bin Schumacher, може да се доведеме во ситуација каде што може да ни се помеша дали тој ни кажува дека работи како чевлар или ни кажува дека неговото презиме е Шумахер. Затоа на овој начин кога се представуваме по приемчиво е да се каже Ich bin Herr или доколку станува збор за женско лице Ich bin Frau таа и таа. Кога се запознаваме исто така е љубезно да се каже Freut mich. Freut mich би било како што во македонски се кажува мило ми е. Нели кога се запознаваме со некого, го кажуваме нашето име, го кажува тој или таа го кажува името и кажуваме мило ми е што се запознавме. Тоа во германски би се кажало Freut mich. Преминуваме на втората група извинување и за благодарување. Доколку сакаме да се извиниме некому, сигурно познато на повеќето ви е Entschuldigung, што во македонски би се кажало како извинете или простете ми. Исто така во германски постои и друго извинување, tut mir leid, што во македонски би се превело како жал ми е. Доколку некому сакаме да се заблагодариме за нешто, може да го кажеме на два начини. Dankeschön или vielen Dank. Исто така од Dankeschön постои само, може да кажеме и само Danke. Danke или Dankeschön, се едно во кој случај, во која ситуација кој би го искористиле, едноставно се преведува во македонски како благодарам или фала. Dankeschön во македонски ја немаме таа форма, може би можел да направам мала паралела со српски јазик во овој случај, каде што хвала лепо. Србите имаат хвала лепо, меѓутоа во македонски фала убаво, доколку кажеме дури и да нема смисла. Значи, данке и Dankeschön во македонски едноставно се преведуваат како благодарам или фала. Vielen Dank, благодарам многу, фала многу. Како што во македонски се користи молам, кога некој ни се заблагодари за нешто, едноставно за да кажеме молам или нема за што, во германски се користи бите или подолгата форма bitteschön. Третата група која што ќе ја кажеме во ова видео е честитање и честитки. Доколку сакаме некому да честитаме роден ден, наједноставно би кажале Alles Gute. Може да додадеме Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute е фраза која што во германски може да ја употребиме во било кој случај кога сакаме да честитаме нешто. За дипломирање, за роден ден, за вработување, за некоја убава работа, може едноставно да се каже Alles Gute. Во овој случај ви го прикажуваме само како Alles Gute zum Geburtstag, за честитање роден ден, се најдобро или во македонски како што би рекле среќен роден ден. Исто како Alles Gute може да се употреби Herzlichen Glückwunsch или Viel Glück. И едното и другото во македонски слични се, тоест исти, се како во македонски што би кажале со среќа. Значи може да се каже во било која ситуација кога сакаме да честитаме нешто. За честитање на Великден и на Божик. Великден на германски се кажува Ostern, Божик на германски се кажува Weihnachten. И едното и другото може да го честитаме со Frohe. Како на пример за честитање на Великден Frohe Ostern, за честитање на Божич Frohe Weihnachten. При вработувањето, при запишувањето на факултет или во било која друга ситуација, доколку сакаме да му посакаме успех, би кажале Viel Erfolg. Ти посакувам или ви посакувам многу успех. Тука ќе кажеме и уште две други фрази кои што не знаеме дали би можеле да ги групираме во групата со честитање и честитки, меѓутоа ќе ги споменеме. Viel Spaß се користи како што во македонски би кажале убаво да си поминете, убаво да поминете на забава, на одмор, при излегување или на училиште, во било кој случај, каде што некому едноставно сакаме да му кажеме убаво да поминете. Исто така кога некој е болен, во германски се кажува Gute Besserung. Во македонски тука може да видите, во последно време се кажува со лесно. Под влијание на некои од нашите теленовели што се прикажуваат на телевизија, во македонски го слушаме се почесто таа фраза, тој исказ со лесно. Gute Besserung во германски се користи доколку некој е болен и му посакуваме да оздраве во побрзо време. Тоа беа трите групи кои што би сакале да ви ги прикажеме во ова видео.
Понатака ќе направиме уште едно видео во кој ќе направиме презентација на некои фрази, на некои искази со кои што би можеле да кажеме нешто повеќе за лични податоци, информации и да прашаме, се разбира, за закажување на термин или некоја средба, за например да разгледаме стан, активности во слободно време, активности поврзани со работа и се надеваме дека ќе направиме и уште видеа со некои други групи и други искази кои што би се нашле во вашето секојдневие. Се надеваме дека ви се допадне и ово видео. Не заборавајте да кликнете лайк на нашето видео, да направите subscribe на нашиот канал и да кликнете на звоното доколку сакате да добивате известување за нашите нови видеа. Не заборавајте, учете германски. Чус!